Вкупно пет екипи од основното училиште Крсте Петков Мисирков, основното училиште Никола Карев и клубот на младиот Црвен Крст Радовиш денес учествуваа на општинскиот надпревар по прва помош кој го организираше општинската организација на Црвен Крст од Радовиш. Како што истакна секретарот на оваа организација Верица Бекарова, учесниците се подготвуваа со помош на лекари. Да, значи за над секое повредено лице да имаат сценарија, значи имаме две главни места каде што се има случајно некој настан и тие ќе, значи над секое лице ќе има лекар што ќе ги оценува надпреварувачите зависно тоа што ќе направат, значи дали ќе се придржуваат на тоа што треба да го направат. За целта на надпреварот направени се две посебни сцени, при што учесниците ќе имаат можност да даваат прва помош во различни случаи. Како што истакна Бекарова, подготвеноста на учесниците ќе покаже кој заслужува да биде победник. Да, значи вака, значи имаме две главни места. На едното место имаме како тепачка во ноќен бар, а во другото имаме повреда на работно место. Значи имаме клиничка смрт кај возраст, имаме отворени скршеници на подколеница, на надколеница, на надлактица. И сега учениците ќе ги преврзат и ќе дадат првата помош што е потребно да дадат во таква ситуација. Победничката екипа ќе се надпреварува на државниот надпревар кој годинава ќе се одржи во Скопје во општина Газибаба.